продолжуваме понатаму, не чека уште еден телефонски разговор, а разговарам со мојот колега Михајло Донев од Слободен печат, кој исто така утринава го вклучувам со и не толку добра вест, односно не толку добра тема. Добро утро, Мики. Добро утро. Вчера се прошири веста дека твојот татко е во приватна болница, морал да биде хоспитализиран во приватна, откако немало место во државните болници. Кажи ни ги деталите. Да, за жал, значи, татко ми веќе од четвртокот се наоѓа во клиниката Жан Митрев, значи немаше место во државните болници, состојбата е таква каква што е, значи јас не сакам никого да обвинувам за тоа. Меѓутоа, на инфективната клиника во Штип немаше место, 8 септември немаше место, кој центар во Козле се обидовме да најдов место, меѓутоа, неќе ми рекоа дека овде е за пациенти кои не се толку критични, за жал, но стојбата со моја татко уште во прв момент кога е примен во Штип е критична и еве веќе синоќи му е пуштена и трета хемофилтрација на крвта, откако првите две за жал очигледно не ги дали очекуваните резултати, доплатени со уште 2500 евра. Меѓутоа, тоа што е, борбата продолжува понатаму со помош на многу, ќе кажам, многу хумани луѓе. Значи, уште пред да биде отворена трансакцијската сметка се собрани тие 2500 евра, можам слободно да кажам, уште од донации по пунктови, по луѓе кои лично ме побараа да ми дадат пари, и ние не се предаваме до последниот здив. Така, Микеве, и на нашите екрани, а колегите од режија веќе пуштија на која сметка може да донираат хуманите граѓани. Ти благодарам што се јави утринава да го споделиш твоето искуство, за жал лошо, а еве јас ке искористам приликата да ги повикам сите хумани луѓе да донираат. Еве особено нашата фела, нашите колеги. Мики, ти посакувам се најдобро. И секако многу здравје за твојот татко, а и се надевам, поточно сигурна сум дека ќе успееме со заеднички сили да ги обезбедиме средствата кои се потребни за негово лекување. Така е, уште еднаш голема благодарност до сите и се надеваме дека секи биде во ред. Благодарам и за Мики што го сподели своето искуство со нас.